Верувам дека уживавте во прилогот на колешката Александра Овчарска и го слушнавте последната реплика дека традиција било за здравје на денешен ден да се касне јаболко, затоа ако немате во моментот дома јаболко, веднаш во продавница ви се молам, треба сите да бидеме здрави и сите редовно да бидеме вака поврзани за да можеме да бидеме секогаш заедно насмејани. И сега во контекст на здравјето и во контекст на сето она што е многу важно да го говориме, да превенираме и да си помагаме едни на други. Денеска имаме повторно гостинка која што ни доаѓа од специјалната болница Аджи Бадем Систина. Говориме за алергиите. 21. век е век на алергии. И токму на оваа тема денеска во нашето студио ја поканивме доктор Тања Јованова, специјалист, педијатар, пулмоалерголог. Добре ни дојдовте во утринската на Алфа. Добро утро до вас. Добро утро до сите гледачи на вашата емисија. Добре ве најдов. Така, благодарам. Се надевам дека ќе ни биде пријатен разговорот и дека ќе бидеме многу корисни на многу луѓе кои што не следат, а може би имаат член во семејството кој што се соочува со одредена алергија, некогаш од познат, некогаш од непознат карактер. Ајде за почеток да им објасниме на гледачите што е алергијата и кои деца се најчесто најизложени на алергиски реакции. Сакам пред се да спомнам дека за денес имате одличен избор на тема за дискусија, затоа што голем број на родители се соочуваат со своите дечиња со алергиски болести. Алергиските болести во последните години забележуваат голем пораст, поготово тие се многу чести во урбаните средини, земјите кои што се високоиндустријски развиени, местата каде што пробевот е доста лош. Така што според некои епидемиолошки истражувања околу 25% од вкупната светска популација има некаква алергиско заболување или секое 20 дете има некаква алергиска болест. Так. Во основа алергијата представува една имунолошка реакција на организмот која настанува при контакт на организмот со туѓи субстанции или честички кои што инаку се комплетно нештетни и безопасни ако таа субстанција дојде во контакт со особа која што не е пречувствителна. А главниот ризик фактор за да се појави некој алергиски проблем е генетскиот фактор, што значи дека изложени се оние дечиња кои што имаат генетска предиспозиција за појавата на некакво алергиско заболување. Тоа се дечиња чии што еден или двајца родители имаат алергиска болест или друг член од потесното семејство, но секогаш клиничката манифестација настанува под влијание на некои фактори од надворешната средина. Тоа се провокативни фактори или фаворизирачки фактори кои што ги нарекуваме и тригери, и најчесто се вирусните инфекции, стресни состојби, физички напор, аерозагадување, хормонален дисбаланс, лоши животни навики и така натаму. Така, за најчестите алергии кои што ги предизвикуваат овие реакции кај децата, мислам дека ми кажавте и затоа би ве прашала кој е најчестиот облик на алергии и какви се клиничките манифестации. Оние туѓи субстанции кои што предизвикуваат алергиски процес се нарекуваат алергени и истите може да ги внесуваме во организмот со вдишување, може да доаѓаме во контакт со нив или да ги внесуваме преку храната. Најчести алергени се поленските зрна од дрвата и од тревите, домашната прашина, микрокарлежите, животинските влакна, мувлите, разни хранливи материи, конзерванси, адитиви, бои и отрови од инсекти. Клиничката манифестација зависи од влезната врата, од кое место ќе навлезе алергенот во организмот, таму настанува алергиски воспалителен процес, и што секогаш први на удар се кожата, очите и респираторниот систем. Најчест облик на алергија во детската возраст е поленската алергија, предизвикана од поленовите зрна кои што се невидливи честички во воздухот, и истите со вдишување се внесуваат во респираторниот систем, а каде што ќе се појават први симптоми од страна на очите и респираторниот систем кои наликуваат на една настинка или било која друга респираторна вирусна инфекција. Тоа се запнато носе, бистреносна секреција, карактеристична е кијавица во утринските часови после будење кое што се ова во напади, сврап на носето, сврап на очињата, црвени очиња, солзење,
Зарип на глас, кашлица, а кај некои дечиња можат да се јават и симптоми од подолниот дел на дишното стебло, со свираш во градите, стегање во градите и тешко дишење. Да. Предпоставувам дека еве вака и во ова пандемиско време на живеење во кое што навистина се соочивме со едни големи непознаници, се соочивме со едни големи променливи ситуации во кои што секој еден од родителите прво што помислуваше дека можеби неговото дете има ковид или можеби дека самите ние сме биле во некаква блиска средба со вирусот, како да ги препознаеме ние симптомите? Какви се симптомите, како да се разграничи кој симптом укажува на алергија, а кој укажува на некаква настинка или нешто можеби што не е настинка? Клиничката манифестација на вирусните инфекции на алергијата се многу слични. Меѓутоа сепак постојат разлики меѓу нив. Пред се, алергијата е најчесто незаразно заболување за разлика од вирусите. Кај една алергија нема покачена телесна температура, нема болно грло, нема болки во мускули, коски, зглобови, значи општата состојба не е нарушена. Кај алергијата симптомите траат долго, повеќе недели, за разлика од вирусните инфекции, една настинка која што поминува за 7 до 10 дена. Алергијата исто така добро се ставаат под контрола со блокатори лекови, кои што се нарекуваат блокатори на ефекти на хистаминот или антихистаминоци, и истите тие се без одговор кај дечиња кои што имаат вирусни инфекции, тие поминуваат спонтано, се само лимитирачки инфекции. И кога станува збор веќе за сезонските алергии, симптомите се појавуваат секогаш во истата сезона и се повторуваат во истата сезона следните години. Меѓутоа, од практична гледна точка за родителите и лекарите, најважно е да се побуди сомнеш за почеток на евентуален развој на алергиско заболување тогаш кога симптоми кои наликуваат на настинка нема одговор од вообичаен третман во период од 7-10 дена до 2 недели. Ако тие симптоми се пролонгирани, траат повеќе месеци со периоди на подобрување и периоди на влошување, или ако кај едно дете се појави кашлица, вржуваат родителите таа кашлица да се јави при смење, при кашлање или при физички напор, тогаш тие симптоми не треба да се игнорираат и да се поврзуваат со вирусна инфекција. Така, благодарам. Дали може да се направи конкретно испитување за да се докаже да се одреди одредена болест алергиска? Ако станува збор за астматско заболување, во детската возраст тешко се дијагностицира пред петата годишна возраст, бидејќи немаме соработка со детето, нема можност да се направат функционални испитувања, но затоа можат да се направат порано кожни алерголошки тестови и да се утврди дали некој дете е алергично и дали е проблем некој алерген од храната или алерген кој што го има во воздухот. Так. Во нашата институција има можност да се направат кожни алерголошки тестови и на нутритивни и на инхалаторни алергени. Тестовите се брзи, едноставни, сигурни, економски достапни и резултатот го имаме за 10 минути и се прави детекција на алергенот што представува проблем за некој пациент. Ако е тоа алерген кој што се внесува со храната, тогаш е полесно, тој ќе се елиминира. Меѓутоа, ако се внесува со вдишување, тогаш треба да се направи еден план како тоа дете да се заштити и да се лекува. Така, благодарам, доктор Тања. Како да се третираат алергиските болести кај деца? Целта на едно лекување на лекувањето на алергиско заболување е да се намали степенот на алергиски воспалителен процес. Практично пред на алергија имаме воспалителен процес кој што не е од инфективен аген, е од алерген. Значи со тие лекови се намалува степенот на воспалителен процес. Целта е да се ублажат или отклонат симптомите и да се обезбеди на поквалитетен живот на детето, а со тоа и на родителите. Так. Важно е лекувањето да почне на време и да трае доволно долго до крајот на сезоната кога е присутен алергенот и истиот делува во воздухот. Исто така, многу е важно да се познава алергискиот календар, кој што е добар ориентир
и за родителите, и за децата, кога да се започне со примена на одредени мерки на превенција и лекови за лекување на алергиските симптоми, а лековите кои што ги користиме во лекување се делат во две групи. Значи, лекови за долгорочна употреба, за да се смири алергискиот воспалителен процес, тоа се антихистаминици и тописки кортикостероиди, кои што ги пласираме во носната лигавица, кај деца со алергиска кијавица, или во дишното стебло, кај дечиња со проблеми од долгниот дел на респираторниот систем, и симптоматска терапија, која што се користи краткотрајно, тоа се бронходилататори или лекови за проширување на дишното стебло кај дечиња кои што имаат тешко дишење, за да се подобри протокот на воздух. Тие лекови се пласираат по инхалаторен пат и се даваат краткотрајно. Так, го споменавме инхалаторниот пат и тие инхалатори кои јас сум ги видела и ги користат некои мои пријатели и нивните деца. Дали е ова подобар начин за третирање од таблетите, од сирупите и од останатите лекови? Кај родителите кои што се соочуваат со вакви проблеми, секогаш постои дилема дали лекот е поефикасен и побезбеден ако се даде во форма на сируп или по инхалаторен пат. Убедливо, најдобар, најефикасен и најбезбеден начин на апликација на лековите инхалаторниот пат, бидејќи лекот на тој начин веднаш достигнува до местото каде треба да го оствари своето дејство, ефектот настанува веднаш и одличен ефект се добива со многу помала доза на лек кој што е даден по инхалаторен пат, во споредба со тоа ако истиот лек се даде во форма на сируп. Така, во каква форма се лековите што се вдишуваат? Во детската возраст проблем е вдишувањето, правилно вдишување на лекот и негов пласман до местото каде што треба да делува. Затоа кај помалите дечиња, каде што немаме соработка, се користат лекови кои што се во форма на течност. Тие се ставаат во електричен уред, сите тие што имаат таков проблем знаат како изгледат, тие се небулизатори и со нивна помош течноста се распрскува во аеросол. А потоа преку маска која што се поставува на носот и на очите се вдишува во дишното стебло. А кај поголемите дечиња кои што имаме, кај кои имаме соработка, се користат инхалатори со дозирани дози на аеросол или инхалатори со сув прашок, популарно познати како пумпици. Со претходна едукација и на родителите и на пациентот за техниката на пласман на лекот. Така, претпоставувам дека не секогаш оваа едукација оди лесно, гладко, по книга, онака како што тимот ваш и професионалците, ваши колеги, тоа ќе им го објаснат и на родителите и на детето, и дека понекогаш е потребно многу повеќе време. Дали може би токму начинот на кој што ќе се аплицира таа пумпица и на која што ќе се користи правилно е еден од проблемите кој што на децата им дава некогаш по-забавен пат да научат правилно да вдишуваат? Дали може би тоа е една од слабите страни на овој медикамент? Ако имаме добра соработка со родителите, тогаш навистина ќе се трудат. Ќе се трудат и детето брзо ја совладува техниката на инхалација или на пласман на лекот. Затоа и фармацевтските куќи направиле лекови во форма на течност, направиле лекови во форма на пумпици. Значи, в зависност од возрастот ќе употребиме или во форма на течност или како инхалатор. Тоа што сакам тука да го споменам, дека децата брзо учат ако има добра соработка. Но за жал, се уште се соочуваме со проблем во отпорот кон инхалаторната терапија. Стравот кај родителите дека инхалаторната терапија ствара зависност. Се уште се соочуваме со проблем кон прибегнување на алтернативни начини на лекување, што е драгоцено купање на време, затоа што на тој начин се зголемува степенот на воспалителен процес и самата форма на болест се влошува. Од лесна станува средно тешка до тешка форма. Так, исто така, имаат страв дека тоа се тописки кортикостероиди кои што имаат негативни ефекти, кои што
делуваат на растот и на развојот, што јас сама обидувала дека тие се локални и безбедни, може да се јават некои негативни ефекти ако се користат неконтролирано долго или во многу високи дози. Ние секогаш ја одбираме минималната доза со која што може да се постигне добра контрола на лекот. И само би додала дека негативните ефекти од таа терапија се минорни во однос на бенефитот кој што го дава во воспоставување на контрола на болеста, затоа што лошо контролирана болест, за жал, никогаш може да биде и животот загрозувачка. За жал, така е. Пролетта е време кога обично и оние кои што никогаш не почувствувале одредена алергија кон нешто, најчесто тогаш се изиритирани и тогаш забележуваат дека нешто им се случува. Кажете ни, кои се некои мерки за заштита од ова поленска алергија, која што се помасовен број на луѓе, па и возрастни и деца ги окупира? Верувањето дека со завршување на пролетта завршуваат и алергиите е погрешно. Значи, во секоја сезона се имат некој доминантен алерген кој што може да причинува проблем, така да во текот на летниот период, например, е висока концентрација на поленските зрна од тревите, потоа доаѓаат есенските алергии, значи глобалното затоплување, влажното време овозможува развој на мувлите. Во есен почнуваат да цветат некои коренести билки, како што се амброзијата, сончогледот, камилицата. Во есен доаѓа до интензивирање на симптомите кај децата кои што имаат целогодишна алергиска болест, бидејќи поголем дел од денот остануваат затворени дома, во домовите, во училиштата, во градинките, така да тогаш се на удар децата што се алергични на домашна прашина и микрокрлежите. Меѓутоа, сепак, најчеста е поленската алергија, со оглед на сезоната во која што сега се ногаме, би спомнала само дека тие се невидливи честички кои што се присутни во воздухот и се задржуваат на косата, на кожата, на облеката и на обувките. Да не е потребно, освен тоа што е потребно да се применат лекови редовно и правилно, треба да се превземат и мерки за заштита кои што подразбираат поленот да се држи надвор од домовите. Тоа е практично, од практична гледна точка за сите родители кои што имаат дете со поленска алергија, значи пред пречокорување на прагот да се соблачат обувките и да се исчистат, по пречокорување на прагот детето да се соблаче, да се истушира, да се симне поленот од кожата и да се измие косичката пред да легне во постала, исто да се постапи и со домашното милиниче, да се исчисти крзното од поленот со влажна крпа. Оваа сезона пожелно е да не се сушат алиштата надвор, да се сушат во машини за сушење алишта. Висока е концентрацијата во текот на целиот ден, поготово е висока во препладнивните и попладнивните часови до 17 часот. Обрските надвор да се извршуваат тогаш кога поленската концентрација е пониска или ако не се необходни, да не се излегува од домовите, доколку има потреба да се излезе, да се носи заштитно капче. Дали маската ни помага? Маските навикнавме во пандемијата веќе Да, тие станаа нова наша реалност, меѓутоа период на време не заштитија и од вдишување на алергените и потенцирање на алергиските проблеми. Сепак и нешто проблеми. Добро од нив, да. Нешто добро видовме. Да. Исто така, прозорците и вратите да бидат затворени, проветрување да се прави во текот на вечерните часи. Дали клима уредите штитат, дали помагаат или иритираат? Иритираат. Клима уредите иритираат, затоа што се разлетува прашината. Што е, во домовите не можеме ние комплетно да ја чистиме. Совршено, да. Совршено така. Не можеме да го држиме прочистен. Автомобилите, кога се возиме, да бидат прозорците затворени. Прозорците да бидат затворени поготово, ако времето е ветровито и дождливо, тога се разнесуваат поленските зрна. Колку помагаат оние прочистувачи на воздух во проста просторија што ги набавуваат? Прочистувачите на воздух помагаат да се вдишуваат чист воздух, меѓутоа поленските зрна се наоѓаат во надворешната средина. Затоа и реков дека мерките подразбираат
фуленот надвор од нашите домови. Так. Да се избегнува предстои на места каде што имаме свежо косена трава, а тоа што е најважно, да се следи поленскиот календар, висината на концентрацијата на поленските зерна, за да може да се заштити детето од непотребен контакт со висока доза на полен. Така, доктор Јованова, ви благодарам многу за овие корисни совети, препораки за сите родители, семејства каде што има член во семејството кој што се соочува со одредена алергија. Верувам дека бевме многу корисни и подсетуваме, еве ние вака од време на време подсетуваме за се она што е важно да го знаат нашите граѓани. Ја знам дека редовно ги следат вашите препораки, вашите и на вашите колеги. Ви посакувам убаво лето и се гледаме ние на некоја следна тема повторно во утре. Благодарам на поканата, се надвам дека во некоја од следните емисии ќе проговориме за другите алергии. Секако има уште многу нешто би сакала во иднина да проговориме и за астмата, бидејќи знам дека се поголем број на млади луѓе се соочуваат со оваа состојба. Но како и да е, ние тука денеска ги потрошивме сите минути предвидени за денешното утринско издание. По кратката пауза следуваат вестите во 9 часот и 30 минути. Останете во добро расположение и на истава фреквенција. Довидување.